Во текот на вчерашното попладне, во заедничка координирана акција на полициски службеници од Одделот за криминалистичка полиција, Сектор за недозволена трговија со дрога, оружје и опасни материи, специјалната антитерористичка единица Тигар и единицата за недозволена трговија со дрога и оружје при СВР Скопје, биле пронајдени и запленети 150 килограми наркотична дрога марихуана со вкупна вредност од околу 400.000 евра, при што се лишени од слобода четири лица. Имено околу 17 часот на улица Скупи биле запрени три патнички возила со скопски регистарски ознаки, и тоа Форд Галакси, управувано од 44-годишниот БЗ, кој имало улога на чистач, Пежо Експерт, управувано од РЗ, 49 години, каде сопатник била неговата сопруга ДЖЗ, 45 годишна, додека третото возило БМВ го управувал нивниот син ИЗ, 19 годишен, сите од Скопје. При даден знак на полициски службеници за запирање на возилата, БЗ со возилото се дал во бегство, но за кратко време од полициски службеници возилото било запрено, а возачот бил лишен од слобода. При извршен преглед во возилото Пежо Експерт пак биле пронајдени 13 големи картонски кутии во кои имало 102 пакувања со марихуана, а од слобода бил лишен и возачот на БМВ, кој имал задача да предупредува за присуство на полиција. По обезбедени наредби за претрес на дом и други простории од судија на претходна постапка од Основен кривичен суд, биле извршени претреси на три локации и во автомеханичарски сервис на подрачјето на Ѓорче Петров, при што се пронајдени уште четири картонски кутии со уште 32 пакувања со марихуана, голема дигитална вага, машина за пакување, повеќе кеси, осум црни големи патнички торби и кеси со марихуана, два романски пасоша и четири куршуми калибер 9 милиметри. Односно, во акцијата вкупно биле откриени и одземени 150 килограми марихуана. Во текот на спроведената истрага, која полицијата ја водела, било утврдено дека РЗ ја набавил дрогата при крајот на месец април 2023 година од албански државјанин, пошто ја сместил во неговиот автомеханичарски сервис, каде ја препакувал и сместил во картонски кутии со цел за понатамошен транспорт за Република Турција. При тоа, преку Секторот за меѓународна полициска соработка, преку Интерпол од Република Турција, добиена информација дека на 12 јуни 2013 РЗ заедно со неговата сопруга и синот биле фатени и лишени од слобода при транспорт на 14.560 грама хероин, кој бил сокриен во специјално изработен бункер во патничко возило Volkswagen Phaeton, негова сопственост, за што и издржувале затворска казна во Република Турција. Во текот на денешниот ден, од страна на СВР Скопје, до надлежното Основно јавно обвинителство Скопје ќе биде поднесена соодветна кривична пријава по член 215 и член 396 против сите четири приведени лица.